Започна партирното уредување на улицата Енгелсова во населбата 8 ноември. Во следниот период ќе се работи на уредување на влезовите во стамбените згради и уредување на тротоарите. Градоначалникот Иван Јорданов најави дека во следниот период ќе се работи на повеќе локации во општина Штип. Дел од тие активности ќе се извршуваат на следниве локации: улицата Боро Арсов во населба 8 ноември, булеварот ЈНА и довршување на сите започнати активности кај кружниот тек кај паркот Картеке, поплочување и асфалтирање на едносмерната улица и уредување во населбите Автокоманда и Леваци. Продолжуваат активностите на територија на општина Штип во неколку населби. Морам да истакнам дека работно се одвиваат активности моментално во населба 8 ноември на улица Енгелсова, каде што партерно ќе се уредуваат влезови, тротоари, ќе се продолжи на улица Боро Арсов во населбата 8 ноември и на улица булевар ЈНА. Паралелно сите започнати активности на неколку позиции, како што е кружниот тек кај паркот Картеке, едносмерната, односно улицата Ванчо Праке, ќе се започне со фаза на асфалтирање и со фаза на поплочување. Улицата Широк дол во населбата Автокоманда се влегува со работа и во населбата Леваци, поточно улица Асном и улица Христијан Карпош, каде што подземно ќе се променат водоводните инсталации на овие улици. Градоначалникот Јорданов истакна дека за партирното уредување и уредување на тротоарските површини издвоени се средства од буџетот на општина Штип ништо повеќе од 1 милион денари. Неколку милиони денари се издвоени од буџетот на општина Штип за завршување на активностите и за тековно одржување на позиции, конкретно во населбата 8 ноември, каде што во овој момент се наоѓаме, на позицијата на улица Енгелсова и подоцна на позицијата на улица Боро Арсов, ќе се потрошат нешто повеќе од 1 милион денари за партерно уредување и за уредување на тротоарски површини. Со завршување на тековните активности во населбата 8 ноември со партерно уредување и уредување на тротоарските површини, дополнително ќе се овозможи поурбан изглед на населбата 8 ноември со поставување на заштитни столпчиња, но и ќе се овозможи по безбедно место за пешаците кои ги користат тротоарските површини.